Здраво, драги родители! Добре дојдовте на уште едно видео за свесното родителство и понатаму продолжувам да прикажувам теми од книгата на авторката Шефали, нејзината најнова книга Родителска карта. Дојдовме до третата фаза, до третиот чекор од првата фаза од ова родителска карта, која што во суштина им објаснува на родителите како родителите да стапат во процес на свесно родителствување со своите деца. И значи, започнува со тоа зошто родителите е многу битно свесно да почнат да родителствуваат. Затоа што прво децата секогаш ќе ни протестираат нас кога ние ги правиме да се чувствуваат виновни за нешто кое што ние сметаме дека тие го прават спротивно од она што ние го велиме, го нарекуваме наша љубов спрема нив, а поточно тоа се нашите очекувања кога нашите деца одат против нашите очекувања преку нашите родителски агенти кои што упорно сакаме да ги истераме во нивниот живот. И вели, тоа може наједноставно да се види. Секогаш кога ние како родители упорно бараме нашите деца да одат на одреден спорт наспроти она што тие го посакуваат, или пак да свират на одреден музички инструмент наспроти она што тие повеќе сакаат да го прават. Можеби сакаат повеќе да танцуваат, можеби сакаат повеќе да цртаат, или пак можеби со нешто друго сакаат да се занимаваат. Зошто ова го спомнува? Затоа што вели дека со ваквиот начин на родителствување можеме да видиме дека нашето родителствување во суштина многу повеќе се однесува за тоа што значи наша контрола во родителството со нашите деца, а многу помалку се однесува на суштината на самото дете, на она што нашето дете пред нас се појавува во реалноста. И кога разговарала со родителите, го објаснувала секогаш свесното родителствување, се служала со своји собствени примери од своето родителство со незината ќерка Маја, и им објаснува на родителите за незината ќерка кога имала 4 години, кога на некој начин охрабрена од незина страна и сакала да се занимава со спортот, со коњички спорт, јавање на коњи. И меѓутоа после 3 години, како што вели Шефали во незината книга, откако се оддадов куп на пари, само мојата ќерка за да може да го спортува, да учествува во тој спорт, кога таа и соопштила дека не сака повеќе, Шефали почнала да вика пред сите, и се развикала, била во својата глава потполно и едноставно толку многу се вознемирила што не сакала да слушне за незината одлука, едноставно не ја одобрувала незината одлука, и ги прашува родителите: дали вие сметате дека јас толку многу бе вознемирена заради тоа што си ја сакав безусловно мојата ќерка, или затоа што сега повеќе едноставно моите очекувања се срушиле, мојата визија за мојата ќерка дека ќе биде добар спортист во таа насока не се остварија, или пак во другиот случај ги прашува родителите кога се развикала во 5-то одделение, кога дошла незината ќерка со свидетелството на кое што незините оценки не биле сите петки, и дали тогаш ги прашува родителите: бе флута затоа што ја сакав премногу ќерка ми, или затоа што мојата родителска агенда за супер успешно дете пропадна. И вели, вистината е ова, дека секој пат кога јас се вознемирував од своето дете, беше пред се заради мојата потреба за контрола и моќ, а не првенствено заради љубов кон моето дете. Значи, секогаш кога очекував јас дека работите ќе одат по одреден пат мој, кој што како родител си го зацртува во врска со моето дете, и кога тоа не се случуваше, јас секогаш се нервирав со моето дете. И вели, можеби кога би ви рекла дека тоа е од љубов, го правев од љубов за своето дете, тоа навистина би представувало едно големо лицемерие од моја страна. Значи, големо лицемерие би било да ви кажам дека јас
тоа го правев од љубов и дека го правев од грижа за мојата ќерка, кога во суштина тоа не би било искрено ниту спрема мене, ниту пак спрема моето дете. Вистината е дека ние како родители со секое наше очекување кое што го имаме за нашите деца, дека треба вака да биде, треба ова, мора она, треба вака, или пак кога бараме секогаш нашите деца да се однесуваат на одреден начин кој што нема да се усклади со нашата желба, значи со нашите замислености во нашите глави, секогаш да знаеме дека првично ние реагираме од една потреба за контрола спрема нашите деца. Значи секогаш тоа, нашата разочараност произлегува од тоа нешто. Нашето реагирање произлегува од тоа нешто. И меѓутоа, кога разговарала со шефали со родителите, тоа имало родители кои што го поставувале и прашањето, па што кога моето дете ќе се однесува несоодветно, недолично, може да ќе му украде на некој другарче нешто, или пак ќе се скара учителката, непочит ќе покаже кон неа, или ќе го удри братчето дома, или сестричето. Што во таквите ситуации, или пак кога детето во тинејџерските години може да употребува штетни супстанции и така натаму. И таа вели, во сите овие случаи кои што ги наведувате родители, во сите случаи треба да се однесувате исто. Значи, одговорот е секогаш ист. Дека нервозата, вознемиреноста нема да го реши прашањето. Зошто ние секогаш да првенствено да тргаме од состојба на гнев, од состојба на контрола, значи да ги наметнуваме нашите родителски агенти, да сметаме дека тие се решението. Овие емоции потекнуваат од нашите собствени незадоволени очекувања, неизживеани потреби и срушени очекувања во нашето детство. Со гневот и контролата ние никогаш нема да го решиме проблемот. Решението, корекцијата во односот со децата лежи на сосема друго место. Каде? Прво таа вели дека мора да се ослободиме од чувството кое што од потребата да предизвикуваме страв кај децата. Зошто? Затоа што стравот, кога им го наметнуваме на децата, неминовно ги прави децата да влегуваат во уште полоши избори. Тоа е неминовно нешто кое што ќе се случи кога постапуваме од гнев, кога постапуваме од контрола. Значи тоа е еден вртлок од кој што детето нема да може да се ослободи. Колку и ние да сакаме дека ќе го направи спротивното. И втора работа, треба да се оди многу подлабоко во самиот корен на проблемот. А што значи тоа? Да се запраша во тој момент родителот што лежи испод проблематичното однесување на моето дете. И таа вели дека во тој момент, секогаш кога нашите деца влегуваат во некое проблематично однесување, причините се, најглавните причини се три работи. Прво, недостаток од информации. Што значи тоа? Тоа значи дека децата немаат некое животно искуство како нас, за да можат да знаат кои податоци се најрелевантни за да можат да ги направат, значи, правилни избори. Втора работа, недостаток од вештина. Бидејќи нивното мозоче се уште е неразвиено, се уште тие се во раст и развој, се уште се незрели. Значи, тие не можат да ги направат тие правилни избори, онакви какви што ние како родители очекуваме дека ќе направат. И трета работа, недостаток од самопочит. Што значи тоа? Тоа значи дека нашите деца се грижат и нашите деца се плашат дека ќе бидат, дека можно е да бидат отфрлени и инвалидизирани од наша страна, особено кога тие не гледаат како ние родителствуваме од таа родителска агенда исполнета со контрола, со гнев. Значи, сите наши проблеми со нашите деца и те како можеме ние да ги отстраниме, и те како можеме да ги решиме. Меѓутоа, првенствено мора да се оддалечиме од гневот, мора да се оддалечиме од контролата и наместо тоа да влеземе во една сочувствителна и една длабока истрага, едно длабоко разбирање за она што се случува на вистина со нашите деца. Значи, лутината, бесот, контролата, тие секогаш
ќе создадат исклучување, секогаш ќе создаваат разделување меѓу нас и децата, наместо да создаваат поврзување. Кое е дете, кое живо суштество сака со гнев, со контрола да се однесува спрема него? Сигурно дека никој живо суштество, така ни деца. И доколку ние како родители на вистина се опитуваме да воспоставиме една врска со нашите деца, овие две работи, гневот, контролата, мора подхитно да исчезнат од нашиот родителски емотивен репертоар. Значи, мора да ги напуштиме. И нашата потреба за контрола, зошто го вели тоа? Затоа што таа потреба за контрола е многу перфидна. Многу перфидно знае да се зацкрие зад родителската заштита, зад родителската поддршка, зад родителската грижа. Меѓутоа, за да можеме тоа да го препознаеме, за да можеме да видиме дали ние навистина делуваме од контрола или не, прво треба да влезнеме внатре во себе, треба да погледнеме внатре во себе, треба да се запрашаме колку ние во суштина имаме љубов спрема самите нас. Затоа што ако имаме таа љубов кога родителствуваме со децата, ќе им ја пренесеме во таа количина во која што имаме, или пак воопшто и дали ја имаме во себе, или само зборуваме вербално површно, комуницираме со нашите деца, наместо да тргнеме од тоа место на безусловна љубов. Најчесто ние како родители, значи им зборуваме површно и вербално на нашите деца. Сакам да земаш часови по тој музички инструмент затоа што те сакам. Сакам да пораснеш долга коса затоа што те сакам. Сакам да те притискам да станеш ова и ова доктор, адвокат или така натаму затоа што те сакам. Те нареков дебела пред некој ден затоа што те сакам. Ти викав пред некој ден затоа што те сакам. Меѓутоа, најлошо од сето ова е што ние родителите навистина веруваме во она што го зборуваме и мислиме дека на тој начин ја искажуваме нашата безусловна родителска љубов. На памет воопшто не ни доаѓа ние да ги преиспитаме нашите родителски намери. Од кое место тие доаѓаат? Дали навистина доаѓаат од тоа место на безусловна родителска љубов или пак од место кое што подразбира контрола? Преку бес, преку гнев. Што е што најчесто ние си го кажуваме во нашите глави? А што друго би можело ние да од кое место друго би можеле да родителствуваме, освен од место на љубов, затоа што ние сме родители. Но токму гледајќи подлабоко испод таа наша родителска љубов, ние ќе можеме да ја забележиме таа потреба за контрола, таа наша родителска испланирана програма, исполнета со доза на манипулација, со голема доза на контрола. Но зошто ние едноставно не сакаме да одиме подлабоко? Затоа што тоа представува пред се за родителот болен процес. Секогаш ние кога ќе почнеме да чепкаме испод површината на нашите емоции, значи ќе наидиме на некои стари рани, не сакаме да ги отвориме. Но зошто? Затоа што тоа истовремено подразбира само рефлексија, подразбира да бидеме брутално искрени спрема самите себе си. Но додека како родители, повеќето од нас образложуваме постојано, ама не, јас тоа го правам заради што навистина си го сакам своето дете, таа вели дека само најхрабрите родители се подготвени да се соочат со родителската подсвесна агенда, родителската подсвесна програма за контрола, за важност, за придавање на значење. И тек тогаш можеме да видиме што е она што лежи испод основата на таа родителска контрола, дека во суштина лежи сенката на контролата. И кога тоа нешто ќе го видиме, кога нешто ќе почнеме, ќе го препознаеме во односот со родителството, со нашите деца,
тек тогаш квалитетот ќе можеме да го смениме во динамиката со нашите деца. Тек тогаш ќе почнат драстично да се менуваат работите, да се менуваат од хиерархија, родителствување од хиерархија, од доминација до родителствување со поврзување. И таа спомнува на родителите, им вели, на вистина каква иронична работа се случува кога ние не сме во кога сме уствари постојано со контролирачките демони, со нашите внатрешни контролирачки демони. Затоа што кога упорно цврсто се држиме и сме се уште во контакт со нив, ние на крај што ќе се случи кога ќе пораснат нашите деца? Ќе се чувствуваме секогаш како жртви на нашите деца. Зошто нашите деца не се сакаат да ги следат нашите патишта? Зошто на крајот остануваме сами? Зошто не сакаат нашите деца? Зошто не избегнуваат нашите деца? Вистината е сосема обратна. Што значи тоа? Тоа значи дека преку нашите контролни агенти, нашите начини на битисување, секогаш кога им ги наметнуваме на нашите деца, во суштина ние децата ги правиме жртви. Тие се наши жртви. Затоа што децата од најрана возраст, тие се само деца. Тие се уживаат во своето постоење. И кога прават тие погрешни чекори, кога донесуваат погрешни одлуки, тоа не го прават за да нас да не повредат, да не навредат, да не нападнат. Значи, секогаш родителот кога е во постојан контакт со својата ненаситна потреба за контрола, секогаш тој реалноста со своето дете ќе ја гледа од аспект на конфузија и ќе биде нереален спрема своето дете и ќе се смета за жртва. Ќе се смета дека тој е жртва во односот родител-дете. Меѓутоа, кога ќе отпуштиме контролата, што значи тоа? Оди по патот родителот да ја оствари најтешката работа. А тоа е да родителствува исправно. Се разбира, процесот на родителствување не е лесна работа. Но и тоа не подразбира дека ќе престанеш да бидеш главен во односот со детето. Апсолутно не. Тоа само подразбира дека како родител ќе престанеш да наметнуваш контролата која што во сушност и го прекршува твојот однос со суштината на детето. Родителските контролни начини на родителствување се целосно спротивни на контролата на суштината на детето. Значи ти како родител ќе прекинеш да одиш против суштината на детето. Значи да се биде главен и да се биде авторитативен е една работа, а да се има контрола во односот со детето е сосема друга работа. Што значи тоа? Кога сме авторитативни, кога сме главни, ние ќе ја почитуваме суштината на детето. Што подразбира тоа? Дека сме одговорни за безбедноста и за грижата за нашите деца. Меѓутоа, кога сакаме да контролираме, што подразбира тоа? Тоа подразбира дека ние ги сметаме за одговорни нашите деца за начинот на кој што ние се чувствуваме во врска со нив. Значи да се биде главен и авторитативен подразбира родителствување кое што не вклучува условености, а да се биде во контрола подразбира родителство кое што исклучиво е базирано врз условености во односот со детето.
И тука е разликата која што Шефали пишува во книгата, вели: драги родители, како што навлегуваме полека во проблематиката за децата, за родителствувањето, за свесното родителствување со децата, вас се повеќе и повеќе ќе ви стане јасно што значи да се биде главен и да се биде авторитетен, а што значи родителство со условеност. Драги мои, ви благодарам за вниманието. Имајте убав ден, се гледаме.